Vežba koja udjera voglavat. Olda Kruks bila depresivna, suprekumerna težina, bolna i postojno umorna. U nizinite 60. godini, stradajke od zagubata na nizini od soprog, lošto zdravije potiknalo nizinata depresija. Rodena vo 1896. godina, izrasnata vo kanadska farma, nizinata ishrana bila bogata so meso, mleko, pavlaka, puter, jajca i slatke. Pošla da odi za da se olesni tagata i vo toj proces postavila nekoj novi rekordi. Koga imala 16 godini, ta dostignala težina od 75 kg. Vo svojite 20. godini stanala dijetetičar, vegetarijanec i se omažila za lekar. Podobrata ishrana pomognala, no ta rabotela dolgi časovi vo zatvoren prostor i ne vežbala mnogo. Vo 1950. godina, koga imala 60 godini, go izgubila soprugot. Ta vovela redovno odenje za da se spravi so pritisokot na depresijata. Sekojdnevno to vežbanje go podobrila nizinoto zdravje, no i raspoloženje to. Na 63 godini počnala redovno da vežba. Pomegu 65 i 91. godina, Olda Kruk 23 pati se iskačela na planinata Vitni, visoka 14.505 stapki. Osvojila 8 svjetske atletske rekordi za ženi postari od 80 godini i se iskačela na 86 različni vrvovi vo Južna Kalifornija. Za site ti je bile visoki nad 5.000 stapki. Ljubezno, poznata kako Baba Vitni, Kruks Peter vo blizine na planinata Vitni go dobila ime Toponeja. Ta se iskačila na planinata Vitni 23 pati. Ta je pešačela i patekata John Muir u Kaliforniji dolga 340 km. Ta se iskačila na 86 vrvovi u Južna Kalifornija. Ta postavila 8 svjetske rekordi za seniori nad 80 godini. Olda go opišala svoj tipičen den koga imala 80 godini. Rano za spijenje i rano za stanovanje. Odenje na trčenje okolo 5:30 i povtorno nazad, svekako na utro. Trčanje po 1,5 km, brzo odenje. Mi treba 12 minuta za da go napravam toa. Malko vežbanje za gornjo delo teloto, rabota vo dvor, odenje do pazar i rabota. Na 91 godišnja vozrast ta stanala najstarata žena što se iskačala na planinata Fuji vo Japonija. Ta je pešačala celata pateka John Muir vo visokite Sierra dolga preko 300 km. Ta počinala na 101 godišnja vozrast bez depresija. Zdravata iskrena, vežbanje to doverbata vo Boga. I pozitivnata stosljuba na umot je dobitna komunikacija. Ta napišala, imam izobilstvo svež zelenčuk i ovoše kako i vareno. Neophodna je dobra iskrena, dovoljno vežbanje. Vežbanje to je apsolutno neophodno za održavanje na dobra cirkulacije. Ako ne vežbame, cirkulacijata se zabavlja i to vlije na celo to telo. Potrebno je i dobra iskrena i dovoljno dviženje. Dviženje je od suštinsko značenje za održavanje na dobra cirkulacija na krvta. Ta otkrila deka prestojat vo priroda i gi smirova emocijite. Ta je narekla prirodata Božja slikovnica. Olda go razvila toj mentalen stav koji mnogo luge go nema dvo svoj život. No ta se prašava što ako ponekogaš ne je bilo do vežbanje. Olda odgovorila, obično ja sepak bi go toa napravila. Ako mozgot je na vrvo, treba da mu kaže na ostatokot na telo to što da pravi, ja s taka rabotam. Počitovani, primjerot na Olda Kruks dokažuva deka mentalno to, fizičko to i duhovno to zdravje može da se postigne na koja bila vozrast. To pokažuva na svetu deka mentalno to, fizičko to i duhovno to zdravje može da se postigne bilo koja vozrasti vo svoj život. Dviženje to na Olda bilo poveke od samo planinarenje. To i pomagna da se oslobodi od lošite navike i depresijata vo pozitiven, izbalansiran način na život. Zato možeš i ti. Da li treba da se iskačuvate na planini za da gi dobijete pridobivke to od vežbanje to? V sušnost, dnevniot režim na umereno vežbanje ima silen efekt vrzumot
како и врз телото. Која ќе се чувствувате подобро, ќе размислувате подобро. Вежбањето го негува физичкото здравје со намалување на ризикот и прогресија на срцеви заболувања, мозочен удар, диабетис и рак. Дали сте во опција, дали сте во ситуација кога движењето е невозможно поради болест или парализа? И покрај тоа, многу од Божите благослови се уште ви се достапни. Еден ден, наскоро, сакатите ќе скокаат како елен, а јазикот на немиот ќе пее, вели пророк Исаија. И никој од жителите нема да рече болен сум. Во меѓувреме, движете се колку што можете повеќе и правете што можете. Развијте реален план за вашиот потек, доколку е потребно со помош на некој кој може да ви даде добар совет. Бог му дал на човекот, почитувани пријатели, Бог му дал на човекот способност да се движи и да вежба како заштита од многу психички и физички заболувања. Движењето носи силни позитивни промени во вашето физичко и ментално здравје, а секако влие и на вашето расположение. Умерено и редовно вежбање го подобрува расположението, енергијата, менталната состојба, креативноста и самодовербата кај сите возрастни групи. Исто така, вежбањето го намалува вашиот стрес. Една вежба може да биде вредна краткорочна терапија за намалување на напнатоста, депресијата, лутината и конфузијата. 10-минутно брзо одење ќе даде еден час зголемена енергија и намалена напнатост, додека грицкањето нешто со шекер ќе резултира со замор и напнатост. Вежбањето, почитувани, со умерен интензитет е покорисно од вежбањето со висок интензитет за намалување на анксиозноста. Редовното вежбање ја зголемува способноста да се справи со стресот, со намалување на хормоните на стресот. Подобрување на расположението. Како да го постигнеме? Учениците кои вежбаат покажуваат повисоки, односно пониски ниво на загриженост, срамежливост, осаменост и безнадежност од нивните помалку активни врсници. Умерено, редовно вежбање со подобрување се подобрува расположението, енергијата се враќа, психолошката благосостојба, креативноста и самодовербата кај сите возрастни групи. Редовното вежбање може да ги намали симптомите на депресија, па дури да ја ублажи клиничката депресија. Ја зголемува моќта на мозокот. Вежбањето го стимулира невронскиот раст и протокот на крв во мозокот и ја зголемува достапноста и ефикасноста на невротрансмитерите. Аеробното вежбање исто така ја подобрува менталната кондиција, особено способноста за планирање, извршување и филтрирање на информации што го одликуваат вниманието. Физичката активност го промовира учењето и меморијата. Децата кои вежбат учат подобро. Брзото одење 45 минути три пати неделно може да ги подобри менталните способности и процеси кои вообичаено паѓаат со возраста. Која е најдобрата форма на вежбање? Дефинитивно најдобро е одење. Најдете некој со кој уживате да се движите. Имајте план за патување на сите, во сите сезони. Уживајте за брзи прошетки, пешачење, џогирање, возење велосипед, пливање, голф, скијање или веслање. Вежбање во теретана, фудбал или кошарка, работете во градина, физичка работа. Чувајте вашата торба за вежбање подготвена и во автомобил за да ве посети дека одите на вотеретана како дел од вашиот работен или училишен ден. Работете со вашиот давател на здравствена заштита или докатор за да усвоите план што ќе работи за вас. Почитувани пријатели, од самиот почеток Бог ни дал движење за да избегнеме непотребни страдања и болести кои се резултат на неактивен живот. Бог го поврзал вежбањето со начинот на живот
и исхраната. Движењето создава позитивни промени во физичката, менталната и емоционалната состојба. Колку треба да бидеме благодарни за менталните, физичките благослови на движењето. Движењето ги доведува емоциите во една рамнотежа. Затоа, кога ќе се чувствувате нерасположени, станете и почнете да се движите. Бог благослова човекот со вежбање како против отров за многу ментални физички заболувања, а тој ќе ви помогне да ги подобрите и двете кои ќе станете и ќе се движите. Библијата кажува: блажени се оние што ги пазат моите патишта, зашто преку мене ќе се умножат ваште денови и ќе ви се додадат години на живот. Се гледаме, почитувани гледачи, во наредната емисија.